Од денеска во општина Чешиново Облешево започна реализацијата на проектот „Селектирај пластичен отпад од земјоделството и дај свој придонес за борба против климатските промени“, проект кој е дел од подгрантовата програма „Да зборуваме за климатските промени“, а го спроведува Здружението за екологија и заштита на животната средина, Екотим Исток од Кочани. Целта на проектот е да се намали емисијата на штетни гасови преку воспоставување на систем за правилно поставување и управување со отпадната пластика од земјоделството во општина Чешиново Облешево. Инаку, климатските промени се глобален проблем кој што во последните две години сѐ почесто го чувствуваме и на локално ниво. Најголем причинител за климатските промени се стакленичките гасови кои што во атмосферата создаваат ефект на стаклена градина и доведуваат до глобално затоплување. Најголем причинител за глобалното затоплување се јаглерод диоксидот и метанот, кои што во најголем процент се ослободуваат во атмосферата како резултат на човечките активности. Проектот во општина Чешиново Облешево ќе се спроведува до август 2020 година, а се очекува истиот да даде позитивни искуства и резултати. Со потпишување на овој договор за проектот што го имаме добиено преку Европската Унија за собирање на пластичен земјоделски отпад, кој е од големо значење за нашата општина, пошто нашиот крај е земјоделски крај и тај отпад веќе да му ставиме крај, да се собира во одредени места, да нема расфрлано по полињата, по ризите и по улиците. Вкупниот буџет на проектот е 691 290 денари, а очекуваните резултати во текот на реализацијата на проектот е поставени садови за собирање на пластичен отпад од земјоделството на пет локации во општина Чешиново Облешево, да се потпише договор со Екопроект Кодо во услови за подигање на транспорт на собраниот отпад од собирните места и негова преработка и понатамошно предавање за рециклирање, да се изработат и дистрибуираат флаери и постери со едукативна содржина и мапа со точно обележени собирни места на пластичен отпад од земјоделството, да се организираат минимум 10 средби со земјоделците на кои истите се запознаени со значењето на климатските промени и штетното влијание на пластичниот отпад од земјоделството, како и со системот за собирање и правилно постапување со пластичниот отпад од земјоделството. Ќе се реализираат и средби со претставници на поголеми преработувачки капацитети на земјоделски производи и култури на териториите на општина Чешиново Облешево, каде истите се запознаени со значењето на климатските промени и штетното влијание на пластичниот отпад од земјоделството и можноста за собирање и превземање на пластичниот отпад. Се планира да се одржи тркалезна маса со претставници на повеќе засегнати страни и да се изготви предлог листа со препораки за идни мерки за намалување на штетното влијание од земјоделството врз климатските промени.